Владата денес во сабота ги собра пратениците за да го разгледаат мини ребалансот, со кој до крајот на годината се прави прераспределба на некаде околу 27 милиони евра. Се кратат пари од институции и од проекти кои што имале слаба реализација, а се обезбедуваат средства за достасани обврски. Најмногу пари ќе добие Македонската филхармонија, некаде околу 15 милиони евра, бидејќи стигнале за плаќање фактурите од изградбата на концертната сала. По само еден час расправа, собранието ја усвои одлуката за прераспределба на парите. Министерот Тевдовски рече дека на овој начин ќе се платат дел од долговите и тие нема да се прелеат во следната година. Меѓу другото, со одлуката се крати од субвенциите за минимална плата, зашто според министерот целта е постигната. За успешноста на минималната плата најважно и клучно е дали луѓето кои што беа по 12.000 денари денеска добиваат плата од 12.000 денари и да, мнозинството преку 90% добиваат повисока плата 12.000 денари, тоа е клучно. Најмногу пари се кратат од Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделството, Министерствата за одбрана и транспорт и врски, изградба на спортски сали и училишта. Се скратија и 3,7 милиони евра од субвенциите за минимална плата. Опозицијата имаше забелешки, но гласаше воздржано. Има неколку министерства кои што се комплетно промашени. Не реализирале пари кои што досега требало да стигнат кај граѓани. Ние санираме состојба на погрешно планирање и на слаба реализација. Парите што се кратат сега ќе бидат префрлени за плаќање на сметките од изградбата на концертната сала на филхармонија. Ќе се плаќаат и новите фасади на зградите на државните органи. Дополнителни пари ќе добијат Министерствата за финансии и полицијата, а зголемени се и средствата за проекти во основните училишта. Бизнисот со забелешки поради кратењето на субвенциите за минимална плата. Овие пари беше пожелно да завршат кај работодавачите и владата затоа беше светна. За компаниите кои имаат многу ниски плати, да речеме ние во кожарската индустрија имаме компании каде што особено помалите компании кои имале по 9560 динара плата на сите вработени, тоа беше минималната плата за текстилот односно законот од 2014 година. И овие компании сега имаат големи проблеми во исплата на платите. Одлуката за прераспределба на парите ја отвори дискусијата за буџетот за следната година, кој пред пратениците ќе се најде овој месец.